Денешната естрада, почитувани гледачи, ја започнуваме со легендарниот Наум Петрески. Тој најавува прекрасна балада со која ќе се представи на овогодишниот Роса Фест. Веднаш потоа следуваат негови бројни турнеи надвор од земјава. Горе на Шара планина, враца крошни развила, таму ми е селото, таму ми е гнездото, таму ми се мисли. Најновата музичка песна која ќе излезе од доаенот на македонската музика Наум Петрески ќе биде на престојниот Роса Фест. Песната, како што ја најавува Наум, е една убава тајна која што ќе треба да се проследи. Најнова ќе биде сега на Роса Фест, значи мојата најнова песна што ќе излезе. Тоа е убава тајна што треба да се проследи, една убава балада во мој стил. Веднаш потоа, според неговата работна агенда, се престојните турнеи во Америка и Австралија. Престојуваат турнеи сега, значи за Америка одиме негде крајот на декември и една месец и пол ќе ја превртиме цела Америка, па после одиме, се враќаме уствари назад, па во мај, средината на мај одиме за Австралија, така да ќе биде, да, ќе има оваа година малку и нареднава да има малку така некои дешавки, турнеи. Оваа година Наум ја заокружува со голем концерт кој го реализираше во месец април, како и најновиот негов албум под наслов Грло ненапеано.